Почитувани, денеска сме собрани овде да го изразиме нашиот револт од катастрофалната состојба во која што се наоѓа улицата Сава Ковачевиќ, која што покрај тоа што е главна улица во населбата Припор, исто така е единствена која што ги поврзува општините Кисела Вода и Сопиште. Целта на денешниот протест е преку него да ги потсетиме властите дека крајно време е да се разбудат и да почнат да прават нешто за овие жители овде, односно да почнат првенствено со реконструкција на оваа улица. Жителите на овие населби кои што секојдневно ја поминуваат оваа улица, покрај тоа што треба да возат слалом за да ги избегнат сите овие дупки кои што се наоѓаат на неа, најчесто и не успеваат да го сторат тоа, туку за жал завршуваат со дупнати гуми, со искривени бандаши и со расипани амортизери. Информираме јавноста дека пратеничката група на СДСМ, откако ќе го разгледа предлог ребалансот на буџетот, доколку постои таква можност, ќе поднесе амандман за обезбедување буџетски средства за реконструкција на оваа улица.